Утре православните христијани ја одбележуваат Прочка, денот кога секој треба да побара, но и да даде простување за сите незнаени и знаени неправди кои луѓето ги направиле едни за други. Денот пред почетокот на Великиот пост недела, тоест утре, е познат меѓу народот како Прочка или ден на простување. Овој ден црквата го определила сите оние кои си имаат меѓусебно скарано, замерено или нешто се лутат еден на друг, да придат еден со друг, да си простат взаемно, да си ги простат своите согрешенија, кој на кого што му направил. Освен голема символика, Прочка има и голема порака и суштина, а тоа е дека сите неминовно грешиме и дека сите неминовно треба да простуваме, но пред се тоа да биде искрено. Тај што сака да се смие, ќе се смие и без прочка да е. Со извини. Овај свет сега нема прочка. Никој на никого не простува. Ја мислам дека не, и тоа 100% сигурно. Не ги смирува. Ден по Прочка, понеделник, започнува Велигденскиот пост, за кој се верува дека е искрен само доколку на Прочка е побарано простување. Постот годинава започнува во понеделник на 7 март, а завршува во сабота на 23 април. Наредниот ден, недела, 24 април, е Велигден.